Во рамки на проектот „Биди подготвен за безбедно патување во зима“, денес полициски службеници од Одсекот за превенција при Секторот за внатрешни работи Струмица спроведуваа превентивна активност и имаше за цел подигање на свеста за поголема употреба на зимска опрема во возилата и презентација на позитивните ефекти од употребата на зимската опрема. Во таа насока, покрај засилените сообраќајни контроли за поседување на зимска опрема во возилата, возачите денес добиваа совети, едукативни материјали за полесно обезбедување на соодветна зимска опрема. Денеска полициски службеници од Одсекот за превенција при СВР Струмица на подрачје на Струмица реализираат превентивна активност во рамки на проектот „Биди подготвен за безбедно патување во зима“. Сите знаеме дека од 15 ноември започна периодот за задолжително носење зимска опрема во возилата, кој ќе трае до 15 март следната година, па во изминатите денови полициски службеници од полициските станици во Струмица, Радовиш, Гевгелија и Валандово, на повеќе магистрални, регионални, локални патни правци и на улиците во градовите, при контрола на возачите ги потсетуваа за оваа нивна законска обврска. Активноста денес ќе продолжи на повеќе магистрални и регионални патни правци околу Струмица и возачите беа уште еднаш информирани и потсетени дека од 15 ноември до 15 март наредната година имаат обврска за поседување на зимска опрема во возилата. Активноста продолжува и денес на подрачје на Струмица, односно на повеќе локации, каде што полициските службеници при контрола на возачите пред се ќе им објаснат што претставува носење зимска опрема, ќе им укажат дека е потребно безбедно да ги управуваат возилата во зимски услови, и тоа не само кога постојат снежни врнежи, туку и кога поради ниските температури се појавува голомразица на коловозот, а воедно ќе ги предупредат и укажат дека непочитувањето на оваа законска обврска е казниво согласно Законот за безбедност во сообраќајот на патиштата, каде во членот 361 став 4 е предвидена глоба во висина од 45 евра. Од СВР Струмица апелираат до сите возачи да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да ја прилагодуваат брзината према условите и состојбата на патот, да внимаваат во период на врнежи, да држат доволно растојание, да избегнуваат нагло забрзување и запирање на возилата, сѐ со цел за нивна безбедност, а и за безбедноста на останатите учесници во сообраќајот.